Ајден телевизија ексклузив кон МК, денеска во интервју во разговор со девојката која што секогаш фантастично изгледа и плени многу машки срца, со Зана Ласалкини, хелоу. Те благодарам, Анкица, хелоу. Како си? Добро, вие како сте? Јоја, одлично така расположени во фина атмосфира, во убава друштва, мурам. Исто и јас. Беше ме драго поради тоа. Беше една девојката кои што, ако не си лажа, мислам дека чинам дека беше меѓу првите кои правеа фотосесија за ексклузив кон МК. Какви се реакциите од оние кои што те видоа на таа фотосесија? Да, прво да ги кажам своите реакции. Значи, моите беа премногу позитивни, затоа што очекував дека ќе бидат добри, меѓутоа до тој степен добри. Моите фотографии беа меѓу првите, па може би, пет модели кои што снима, значи, за ексклузив. И навистина делуваат светски. Може да ги погледнат, нели, сите оние кои што сакале да видат како изгледат тие фотосесии. И тука морам да признам дека фотографите, а не Дими, се завршија одлична работата. Имам работено со многу фотографи на секаде во светот. Фотографиите се одлични. Ајде да направиме топ листа на пет најдобри фоторепортери, фотографи, фотосесии кои што до сега си ги работала и правала воопшто. Па на прво место добро би го истакнала Лупино, затоа што е, нели, светски фотограф. Со него работев многу фотосесии и планирам, значи, и понатаму. Кој што не има работен со светски модели како Наоми Кембел, Бил Клинтон, кампањата за Бил Клинтон, тоа е навистина голем успех. Така, е веќе кога го споменав Лупино, значи ќе продолжиме понатаму за останатите 4. Тој човекот, ако не си лажам, хрват по потекло, така? Човекот кој што работи за Playboy, со кој што имаш направено разголено фотосесија. Да, па разголено, малку, некоја доза на еротика, што мене многу ми се допаѓа тоа. Меѓутоа, да речеме, кога имав понуди, нели, за хрватскиот, за потоа грчкиот, беше, понатаму беше и некој, стануваше некој збор, нели, за преговори за америчкиот. Не, предиспите би неки, не сум го чувствувала тоа како потребно. Меѓутоа, немам ништо против за девојките кои што тоа го работат. Мене ми изгледа убаво кога ќе го видам. Меѓутоа, во мојот план, во мојата скица за понатамушната кариера, некако сега за сега тоа не се вклупам, не знам понатаму. Дали си позирала до сега голо и дали би го сторила тоа? Искрен. Не, да, најискрено, секогаш сум јас искрена, да, тие што ме познаваат добро знаат. Не сум позирала до сега гола. Оној тип на фотографија што го напоминавме како Playboy и да и така натаму. Па не, некако не е во мој стил сега, нели, во моментов. Меѓутоа, јас би позирала гола за, речеме, за уметничка слика што би имала јас, а зашто да не биде и видена. Значи, не е тука проблемот, ниту причината во парите и во, или во било што друго. Едноставно, уметност се ставам на прво место. Имаш ли момче? Ајде, па сега за сега не. Сега за сега не, меѓутоа, јас секогаш кажувам, значи, човек треба секогаш да биде, да го има тоа чувство на заљубеност. Сега, нели, има разлика од љубов и заљубеност многу. И сметам дека љубов треба да биде само она една, што ќе биде понатаму, ќе трае цел живот, нели, од бракот понатаму. А сега овие форми на заљубеност се, според мене, и психолошки многу препорачливи, мислам дека секој, нели, би требало да го почувствува тоа. Моментално, мојата љубов, значи, и тоа исто така го кажа на претходно интервју, е на 13 часа лет од овде, затоа што тоа беше дечката со кога бев малку подолго, еве за нова година во Малезија и така. И, значи, од тогаш останува таа, нели, искра, па сега кога ќе дојде, нели, нова љубов, мала љубов, ќе замени таа и така.